Мартин Гајдов. Добро. Толку си лош што некак со 11 суве појќе зборувам од тебе него. Него ти со 20. Ива Орландо. Добро, толку си. Толку си добра што ако би се споеле јазите би биле суперстар на YouTube. Еден јутубер не би снимале никој пат заедно видео. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добре дојдовте во ново видео. Значи, заборав да ве поздравам, прво поздрав до овој човек, ако сакаш и ти да си поздравен, само да го коментираш со хештег Никикс, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние да се префрлиме во видеото. Ву! Денеска, луѓе, што снимаме? Денеска правиме челенџи со Секула З и со Ставре З, со две З. Денеска што правиме? Денеска ќе им поставуваме неколку челенџи и што се дешава? Значи, тие челенџи треба да ги направат. Сега вака, дали сте спремни? Спремни сте? Не знам што челенџи се. Значи, не, значи не знаете што челенџи. Не, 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 не. Прв челендж за денеска е пишувате хејт коментари на јутубери и мене тие што ми се свиѓат појќе хејт коментари, на пример, сега ти напишеш, Ставре, као појќе хејт коментари, мислам подобар хејт коментар и мене ми се свиѓа тој, свиѓаш и ти тој, јас кажувам дека ти си победник, значи без разлика дали Секула се знам 2 години или Ставре З се знам 15 години, значи без разлика, јас ќе кажам кој реално кои ми се подобри хејт коментари. На кој сакаш јутубер, буквално на секој јутубер. Коментари во видео? А, да, не, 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 не во видео, на Инста, му пишеш. Да му Ми пишеш. пишуваш хејт као пораки, мислев, не коментари. На кој сакате, на кој сакате, после ми ги читате мене, јас буквално кажувам кои ми се подобри. Сега вие гледајте, на кој било, мојте мене ми напише. Ако е добар, така. Можам тебе? Можеш мене да ми напишеш. Не. Сега чекаме да видиме што ќе направат Ставре З и Секула З со три З. Јас сум многу возбуден, срцево дум, дум. Хејт коментар? Јас Океј, мислам значи, мислам, завршени сте? Да, да, да. Завршени сте, сигурно сте завршени. Океј, да видиме прв Секула што напишал и на кој напишал. Мартин Гајдов. Добро. Толку си лош што некак со 11 суве појќе зборувам од тебе него. Него ти со 20. Лижење на Ники, бам! Ова ти чини, ова ти чини, ти пушта, брат. Дај, дај, кај тебе. Ајде, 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 видиме, чекај се. Кај тебе? Бам, сент. Вака, значи, братов као ме вика, дај направите реакција, нешто, ова, она. На Ваѓале? И тој има. Добро. Брато, не знам што ме замараш, кој не си моје ниво. Од TikTok се префрли на YouTube и мислиш дека си некој Брат, ја јебе. Брат, Гајдов. Еј, а свиѓат, појќе ми се свиѓат од Секула, заради тоа што јас сум зборвен таму. Лупнете лајкче. Е, ја шеф си живеам, мене ми е, ајде, јас пуво си напишев, јас. Може. Поен за Секула. 1-0. Пишувате добри коментари на јутубери. Секој подобар коментар ќе пишете. Следен предизвик е кој подобар коментар ќе напиши, тоест кој подобра порака ќе напиши на друг јутубер, така да видиме кој подобра порака ќе пишете. Знам дека ќе бидам спомнат и тука. За да земам поен. Лупнете ви уште еднашка лајк, сабскрајбете се, да станете нормално Никс, најјака фамилија, ами како? Така, така, ами како? Јако, само, само, јако. Значи, тоа е следниот предизвик. Не сте свесни како, бе, не сте свесни, ова е следниот предизвик. Ајде, Ставрес, да видиме. Ива Орландо. Добро, толку си. Толку си добра што ако би се споеле јазите би биле суперстар на YouTube. Братот да реши нешто, братот да реши. Мора малце, мора малце. Ова е добро, веќе ова ме... Ова е, мислам, она не е добро, преубо е. Ајде. Јас на Енди му пишав демек, те следам зверо, не знам колку сува, супер си, супер едити, супер тамнејл, само ја Не, не, ова е на женско, пишите ми, ја освои, готово, готово. А, брат! Само. 1-1, 1-1, браво. Да пуц, уво се бориш и ти. Овој на Енди да утеши, да зарасте во субо едно друго. Овој да, сме здрав и жив. Следно е да кажете со кој еден јутубер не би снимале никој пат заедно видео. Еден јутубер. Сега во видео? Да. Значи, никој пат не би снимал, да речеме, ти со Ставре, да не си, на пример, другар, со кој јутубер така не би снимал? Никош не би снимал со Лордон. Стварно? Да. Ова памти го, ако беше Охрид му се лижеш. Со Онли Петар. Е, ова јако е. Со Онли Петар, знам Зула тоа шо игравме. И тој имаше многу, многу повеќе субскрајбери од мене и ме здупчи јако. Ај денес, ај утре, ај утре. Мрш у пичку матер, зато карма јака, враќа, зато сега мрш! Бега! И ова ми се свиѓа, ама и ова ми се свиѓа, така да по 0,5 поени. Океј, значи, следен предизвик, малце да ги размрдаме. Прајте 10 склекои, ама најправилни што можете да ги направите. И кој најпрв ќе ги направи? Не, туку кој најубо ќе ги направи склекои. Ме сфаќаш? Мен, на пример, повеќе ми се свиѓа твоиве склекои, поправилно ги гледам дека се направени, јас оценувам дека твоите склекои се поубо направени. Значи, не е битно, 10 склекои битно да ги направиш најправилно што можеш. Ајде, нек прави прв. Ајде, ајде, ти си сега следен прв. Да, значи најправилно. Уште сега ги е. Четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Следен е Ставре ЗЗЗ, да видиме тој како ќе ги направи. Каков став, машки. Четири, пет, шест, седум, осум. Не мора да се брзаш, не требаш да се брзаш, убаво ги знаеш. Овде не можам да одлучам ја. Не можам да одлучам. Ово ги правевте двајцата, знаеш, овој секога си ги правеше као по полека, по полека прави ги едно друго, а ти си ги правеше на брзинка и убаво беа. Последно за денес. Ја реши, ја реши. Последно за денеска е стари песни со нов бит, значи да речеме од Стефан Благадушен. Јас имам. Инструменталка сега одиме јако. Знаеш, нов инструментал, нов ритам, само стар текст од некои песни, да речам, што се не трап песни, туку е така некој Шабан Шаулич, искрено, да правиме. Лупнете уште еднашка лајк за повеќе челенџи да правиме вакви. Ти ќе кажеш број или тој? Број? Еден број, кажете. Седум. Седум. Океј. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. Твое носам Гучи, Долче Габана, а твое пуста љубомора. Да. Разединува само песна на се. Океј. Носам Гучи, Долче и Габана, скапи фирми, тоа ми е мана. Возам Порше, возам Ламборџини, девојки со мини. Уште еднаш, уште еднаш. Носам Гучи, Долче и Габана, скапи фирми. Тоа ми е мана. Сега. Пуста љубомора разеди. Океј, океј. Љубомора разединува. Сега. Љубомора разединува, пуста да не обединува. Тоа е тоа. Да ви дам 0,5 да се бориме во следна епизода? Може. Следна епизода, 1500 лајкови. 1000 лајкови, 0,5, 1500 лајкови. Значи, по 0,5 поени добиве. Олека, бе, шо? 1000 лајкови и снимаме втора епизода. Така, лајкнете уште еднашка, сабскрајбете, застанете ние сме на фамилија во Охрид. Ај пошироко. А не се Да не го исече, да не го исече.